Со германски пари ќе се доопремуваат кабинетите во штипската деветолетка Ванчо Прке. Од септември учениците ќе добијат повеќе опрема и наставни помагала со цел поквалитетен едукативен процес. Имаме, значи, реализирање на проект кој што веќе е одобрен и потпишан договор, односно подобрување на условите за кабинетската настава со обезбедување на наставни средства и помагала кои што се обезбедени од страна на германската амбасада. Во меѓувреме, освен во централната зграда, се работи и во подрачните училишта. Се уредуваат спортски игралишта во подрачните училишта во село Селце, во село Лакавица. За време на летниот распуст, значи, ќе го уредуваме спортскиот терен кој што се наоѓа во централната зграда на училиштето. Како и досега, училиштето продолжува со градежни работи со цел поголема енергетска ефикасност. Ова лето ќе бидат заменети сите прозорци во училишната спортска сала. Претходно беше реконструирана целата фасада на училишната зграда, а во иднина се размислува и за промена на поенергетски ефикасен енергенс за греење.